Посветено работење за развивање на општина Штип, за урбанизација и модернизација на градот за последен пат во предизборната кампања, вети кандидатот за градоначалник од редовите на Социјалдемократскиот сојуз, доктор Николов. Штип се развива со забрзано темпо, така и ќе продолжиме во идниот период. Сите започнати проекти кои се дел од нашата програма мора да продолжат да се реализираат. Како иден градоначалник на општина Штип, посветено ќе работам во насока на развивање на секој дел од градот и решавајќи ги клучните проблеми на моите сограѓани. Започнување на изградба на браната на река Отиња, гасификација на Штип, реконструкција на спортските сали, училиштата, инвестиција во образованието, проширување на улиците, тротоарни конзоли. Тоа се проекти кои што ќе бидат реализирани во овој мандат. Пандемијата постои, но не треба да дозволиме да биде кочница за понатамошниот развој на градот. Не смееме да си дозволиме поради здравствена криза да влеземе во една институционална блокада, доколку Штип не избере легитимен градоначалник. Неизлегување на гласање носи ризик да изгубиме и да запреме сѐ она што го постигнавме заедно. Вие одлучувате, затоа излезете и гласајте. Изборниот ден ќе биде организиран согласно сите здравствени протоколи кои што се во насока за заштита на здравјето на граѓаните. Вашиот глас е и глас за поддршка на политиките кои значат развој на градот. Да го движиме Штип напред уште побрзо и уште подобро. Покрај моето залагање како волонтер во болницата, се залагам и за општествено добро. Денеска, мојата ноемвриска пратеничка плата ја донирам во Црвениот крст во форма на пакети за храна, како и пакети за дечиња во форма на гардероба и подароци за социјално загрозените семејства. Мојот политички ангажман во Собранието започна во време на една здравствена криза, во време на една економска криза и затоа уште на самиот почеток си зададов задача да не ги користам бенефициите кои што ги нуди Собранието, а тоа се патните трошкови или закупнина за стан. Со трошење на 5 минути од вашето време во недела, може да придонесете за развој на градот Подисарот како модерен европски и безбеден град, со еднакви можности за сите, истакна Николов.